Зато што ги грижи хуманочо. Значи, ние сакаме да имплементираме еден вид на, што алтернативен метод на како граѓаните може да покажат своите грижи со цел да влијаат на промена на политиката во која што денеска живее Република Македонија и односно на целиот политички амбиент. И на тој начин има иднина започна со креативен диалог во повеќе градови во Република Македонија, првобедно во Скопје, сега сме во Куманово, и ќе одиме во Гостивар, во Охрид и така во цела Македонија. Идејата на диалогот е да ги луѓето да го надминат страв и да на еден ваков начин на отворен само диалог да се буквално поканети секој да дојде, да се охрабрат и да се ги кажат своите грижи во работни маси, каде што они ги сумираат главните проблеми и тие проблеми понатаму ние ќе пробаме на некој начин да во соработка со нив и со нивните идеи даваме своите решенија. Сето тоа ќе биде направено со цел да се направи една платформа која што на следните избори ќе може да се помогне на граѓаните и вистински алтернатива на ова што денес сме семе. Еве ви, според тоа што можете да го одредите, кои сте најчесто грижите на Куманово? Куманово прва грижа од граѓаните што ја кажа е невработеността, односно како да се вработат луѓето. Втора грижа е безбедноста и трета и селувањето. Тие сметаат дека миграцијата како проблем на посебно на младите луѓе е еден голем проблем кој што на некој начин треба да се надмине и она што рече се сите го потенцира е исклучителна партизираност на општеството, посебно на Куманово, во сите негови сегменти, во сите негови сектори. И луѓе во бараат нели да функционира правна држава. Таа денеска не е така како што кажува, дека не функционира. Владимир Лазарев, председател на